Проектот за собирање на урбаните отпадни води во Берово и Пехчево заедно со селото Чифлик беше главната тема на разговор помеѓу представниците на Министерството за животна средина и градоначалниците на Берово и Пехчево, кои заедно разговараа околу можниот камен на сопнување за реализација на проектот, проблем кој, како што истакна градоначалникот на Берово, може да се јави околу висината на средствата за негова реализација, средства кои уште не се дефинирани согласно буџетите на општините. Како општини ги немаме предвидено таквите средства во буџетот и мислам дека тоа е добро сега да го кажеме, да го регистрираме како проблем кој може да ни се јави за утре, отпочнувајќи со работите, реализирајќи го проектот, да не застанеме на сред пат, него да тоа го сега утврдиме и за во иднина биде решено пред да се отпочне со работење на терен. Овој проект ќе биде од огромно значење за Берово и Пехчево, особено за општината Пехчево, бидејќи ќе се реши проблемот со излевањето на фекалната канализација во Пехчевска река. До сега, со години имаме фекална канализација и целата се испушта во Пехчевска река, што после Пехчево е загадена, секако поминува ни село Чифлик. Ние во предходниот период, минатите две години, изградивме канализацијата во село Чифлик, така да сега има можност и село Чифлик да се приклучи. Општина Берово очекува проектот да биде завршен до јули 2017 година, откако предходно ќе се надминат евентуалните пречки за негова реализација. Мислам дека тој период е доволен за тоа што е проектирано да биде реализирано, но секако под еден услов, ако денес се договориме и тоа што предпоставуваме и мислиме дека ќе се јави како проблем да биде одстрането. Инаку овој проект предвидува собирање на урбаните отпадни води, изградба и решавање на проблемите со канализациските мрежи, како изградба на колекторски систем и одведување на отпадните води од Пехчево во пречистителната станица за отпадни води во Берово. За спроведување на овој ИПА проект кон крајот на минатата година, договор потпишаа Министерот за животна средина и просторно планирање заедно со градоначалниците на двете општини.